Локалната самоуправа на општина Кочани и полициската станица од Кочани поведоа иницијатива за воведување еднонасочен сообраќај на улицата Маршал Тито од шопинг центарот до градскиот плоштад. Улицата втора недела е еднонасочна со одбележан простор за паркирање на возилата и истата веќе ги дава очекуваните резултати во нормалното одвивање на сообраќајот. Граѓаните задоволни од ваквиот режим на сообраќај. Па ја мислам дека е добар потек ова, ради тоа што се отвори малку повеќе паркинг простор. Па и треба некој ред да се научи да има, мислам. Мислам дека е добар потек. Според вас вие поддржувате? Да, да, поддржувам ова. Многу опасна работа вака. Не ми се добро. Зошто? Е, па треба поширока улица да народот послободно да движат. Па тоа е, мислам, еден убав потек за градот, оти тука више има многу развиен сообраќај и како, мислам, како проект убаво е замислено и треба да се применува. Сепак, возилата кога се паркирани од едната страна, знаеш дека другата страна ти е слободна и тоа треба да се применува. Значи, и ако се виде дека треба да има строги критериуми према возачите што го применуваат, мислам, што ќе го направат прекршокот према тие, према сообраќајот. Беше едносмерна она преди неколку години. Тогашните овие бизнисмени пожалија се дека немале промет. И ово сега како ќе заврши, не знам да ви кажам. Овака е поорно, е па нема метеж. Со воведување на еднонасочен сообраќај се создаде ред во нормалното одвивање на сообраќајот во централното градско подрачје.